селото Стајковци. Стајковци е село во општина Газибаба кое е споено со населбата Ченто во состав на градот Скопје, така што денес представува негова населба. Непосредно крај селото од северната страна минува обиколницата. На атарот на селото нема извори, па населението водата за пиење ја обезбедува од бунари, кои се ископани во секоја куќа и се длабоки 12 до 13 метри, а во поново време е спроведен и водовод. Селото од сите страни е обколено со обработливо земјиште, а од средината на 20-тиот век било поделено во два дела. Постар на југозапад и понов, основан во 1942-та на североисток, кои меѓусебно биле оддалечени 500 метри, но со текот на времето како што се доселувале луѓе и граделе куќи, тие наполно се споиле. Местоположбата на селото Стајковци е многу поволна од аспект на стопанските и сообраќајните прилики, кои непосредно влијаат на неговата големина и значење. На целиот атар во најголема мера преовладува обработливото земјиште над 99%, додека сосема незначителен дел отпаѓа на пасиштата. Подрачјето на Стајковци е населено уште од неолитот, зашто сведочи на оѓалиштето тумба круша во Поповското мало. Во 19-тиот век, селото е дел од нахијата Чаирско поле Блатија во Скопската каза во Отоманското царство. Според обширните османлиски дефтери, за населението на Скопската каза од 1832 година, селото било забележано под името Стајковче и било христијанско, со 10 христијански домакинства. Кога е основано селото, не може со точност да се утврди. Од денешните родови, најстари доселеници се анджиини, од првата половина на 19-тиот век, а по нив се доселиле алтиовци и делјовци во втората половина на 19-тиот век. Старини биле пронаоѓани во местностите. Стари гројба, преорано во 1918-тата, лево од патот Стајковци-Сингелиќ, каде што се познавале крстови, поради што со сигурно се знаело дека тоа се христијански гробишта, кои припаѓале на македонското население, кое за време на турското робство било уништено или иселено, како и во местностите Јаболче и Каменик, каде што биле пронајдени згурија од ковачница и мали мермерни блокови. Опустошувањето на старото село морало да биде многу одамна, бидејќи доселениците кои дошле во 19-тиот век не ги наследиле тие гробишта, туку своите починати ги погребувале во соседното село Црешево, се до 1942-та, кога Стајковци основало нови гробишта. До втората половина на 19-тиот век, ни Стајковци водел важен кираџиски пат, по којот Скопје се одело за Куманово или Овчеполе, поради што во Стајковци постоел еден ан во собственост на некој си, Максут Ага, кој бил затворен со изградбата на новите колски патишта и губењето, незначењето на овој кираџиски пат. Во 19-тиот век, селото Стајковци било потполно чифлигарско село поради одличната местоположба и плодноста на земиштето. На повеќе турски поседници од Скопје кои во 20-тиот век имале 4 кули и биле застапувани од албански ќаи. Од чифлигарството, Стајковци започнало да се ослободува од 1900 година, со постепено откупување на земиштето на атарот, од кое селаните успеале да откупат две третини, додека една третина преку аграрна реформа, српската, кралска, југословенска, окупаторска власт по Првата светска војна им ја отстапила на доселениците во селото Сингелиќ. Со расширувањето на градот Скопје и изградбата на голем број на фабрики по Втората светска војна, Стајковци станало привлечно место за доселувањето на луѓе од околните села, како и од североисточните краишта на Македонија, при што селото нагло почнало да расте, добивајќи ја денешната големина и изглед на приградска населба. Селото Страчинци. Ова село се наоѓа во североисточниот дел на Скопската котлина, распространето на југоисточната падина на Скопска Црнагора. Страчинци е ридско село, сместено на надморска висина од 400 метри.
во средината на селото, засекот на долот, а во подножието на варовничкото возвишение Дрезга избива силен карстен извор созидан во 6 чешми, со што Страчинци спаѓа во едно од најдобро снабдените села со вода. За името на селото понекогаш се слуша и називот Трачинци, а самото село е од збиен тип и се дели на мала кои носат име според својата местоположба и породовите кои живеат. Старото македонско население на Страинци се иселило околу 1830 година, кога селскиот атар го заземале муслимани доселени од северна Албанија, кои ги користеле пасиштата и шумите на падините на Скопска Црнагора, и турци, чифлискајби од Скопје кои ги користеле нивите од скопскиот дел. За потребите на чифлигот, околу средината на 19. век, во Страчинци биле населени две македонски домакинства, по потекло од Овчеполе. Во периодот на крајот на турското владеење во селото постоеле два чифлига и имало 17 домакинства. По заминувањето на турската власт, собствениците на чифлизите земјата ја распродале на македонците и албанците кои живееле во селото. Поради фактот што селото е обкружено со македонски села, чести се тензиите помеѓу жителите од различната етничка припадност, а неретки се и инцидентите. Меѓусебната недоверба има долга историска традиција, поради што уште во време на турското владеење, македонците на муслиманските албанци гледале како на повластен елемент со изразено непријателско расположение едни наспроти други, кое не било избришано помеѓу постарите генерации, ниту во средината на 50-тите години или во 20-тиот век. Името на селото е од македонско потекло и најверојатно доаѓа според името на птицата страчка. Вечно